Со вистински, точни и брзи информации на врвот во Европа. Електронски пристап до податоци преку интернет дистрибутивен систем. Тоа значи моќ, предност, сигурност, деловност и доверба. Disaster Recovery Center. Први во Европа, пети во свет. Воведени нови регистри. Нова ера во деловниот свет. Централен регистар на Република Македонија. Централниот регистар на Република Македонија е компетентен партнер за учество во проектот Паневропска платформа на Европската Унија. Централниот регистар на Република Македонија ги имплементираше новите решенија од втората фаза на едношалтерскиот систем. Со новите решенија од втората фаза на едношалтерскиот систем се отворија повеќе можности за привлекување на странски инвестиции во Република Македонија, а воедно се зголеми ефикасноста на јавната администрација како сервис на деловната заедница. Побрз и потранспарентен интегриран електронски регистар, функционална онлайн регистрација и централизирани и точни податоци за потребите на економското планирање. Втората фаза од едношалтерскиот систем, како проект финансиран од страна на владата на Република Македонија во соработка со Светската банка, придонесе за подобрување на деловната клима во Република Македонија преку смалување на процедурите за водење на бизнис, а со тоа изголемување на конкурентноста на македонската економија. Најсовремени електронски решенија за започнување на бизнис во Република Македонија. Со реализацијата на проектот втора фаза од едношалтерскиот систем, се овозможи онлайн регистрација во Република Македонија, подобра е инфраструктура, изголемена интероперабилност помеѓу институциите. Основања, промени и бришање по електронски пат. Замена на нотарски верификации со дигитален подпис. Можност за автоматско пријавување на вработени во АВРМ и ФЗО. Електронски систем за евиденција на стечајни постапки. Со увид во регистарот на лица кои не можат да основаат и да управуваат и лица кои се спречени или престанали да ги вршат своите функции во органот на управување во трговските друштва во Република Македонија добивам. Податоци за лица кои не можат да основаат трговски друштва, податоци за лица кои не можат да бидат управители, членови на органи на управување и органи на надзор во трговските друштва, и податоци за лица кои се спречени или престанале да ги вршат своите функции во органот на управување во трговските друштва. Електронска регистрација на договори за залог и лизинг. Електронско поднесување на документи за упис, промени и бришање во заложниот регистар и регистарот за лизинг. Електронска достава на потврда до подносителите. Со можноста за електронско поднесување на договорите се овозможува побрза и поефикасна регистрација на лизингот. Со електронското поднесување на договорите за залог се скратува времето за одобрување на кредитите. Моќ, предност, сигурност, деловност и доверба. Нови регистри. Вистински, точни и брзи информации. Електронска регистрација. Од каде било во светот? А за сето тоа, потребен ви е дигитален сертификат. Информирајте се на официјалната веб страница crm.com.mk.
Ова е новата ера во деловниот свет. Република Македонија преку Централниот регистар, домаќин на Европскиот форум на бизнис регистри и форумот на корпоративни регистри во 2012 година. Сигурни и навремени информации, сигурен и успешен бизнис во Македонија. Централен регистар на Република Македонија.